Како најлош од почетокот на пандемијата, лекарите од Тетовската болница го оценуваат вчерашниот ден. 9 лица ја загубија битката со COVID-19, додека хоспитализирани биле нови 18 пациенти во изминатите 24 часа, сметајќи го периодот до 7 часот утрово. Вкупно 124 пациенти се на болничко лекување, додека тројца биле препратени на скопските клиники. Вчера имавме еден, би рекол, полош ден, би рекол, еден максимум, за жал ден, каде што имавме еден голем број барање од пациенти и за хоспитализации и за амбулански прегледи, каде што и имавме и преполнетост, мислим, имавме и ни се напунија сите кревети што ги имавме на располагање. Може би имавме и приеми каде имаме пациенти кои што ни се на 3-4 недели, кои што треба да се стационират као пост-ковид оделение, така да и тие ги имаме се уште овде. И за тоа сме во тек, разговараме како да најдеме решение за пациенти кои што некако треба да се третират постковитално. Е, тоа е еден проблем. Другиот проблем е што навистина и тоа го очекувавме, нели, и претходните дени кога разговаравме, дека секој дневно ни имавме зголемен број на пациенти и сите лекари од амбулантите ми кажува дека потенцијални ни се тие за хоспитализација. Така да, последните 24 часа сме имале 209 амбулански прегледи, што укажува или што значи е знак дека се уште ќе имаме нови хоспитализации за жал. Лекарите велат дека во овој бран на удар се и младите. Што се однесува за овие хоспитализирани што ги имаме во болница, имаме и млади, имаме и 31 година, имаме и 47 години. Ова на 31 е со обезитас, прекомерна телесна тежина, а на овој на 47 години наводно нема никакви коморбидитети, но е во добра засебна состојба, што најверојатно он во текот на овие денови денеска или утра ќе се пушти дома. Со ова намено ви кажав дека има и млади испод 50 години без никаков коморбидитет и што се хоспитализирани у наша болница. Инаку Тетовскиот регион е втор на листата по Скопје по бројот на активни случаи.